Нова власт, нова ротација на функционери за прославата на Илинден. Премиерот Христијан Мицковски, наместо на Пилинце, како што му бил редот по ротацијата, годинава ќе се обрати на централната прослава на Мечкин Камен во Крушево. Мицковски, според информациите на телевизија 24, не се откажува ниту од струшкото село Ташмаруништа, каде го поминуваше секој 2 август како опозиционер на средби со иселениците, но и граѓаните од Охридско-струшкиот регион. Од владата нема одговор зошто премиерот Мицковски решил да стартува нова ротација. Само вела дека тој да се обрати на Мечкин Камен, а Гордана Селјановска Давкова на Пелинце било предходно договорено. Дел од политичките аналитичари пак децидни. Мицковски сака политички да го искористи првиот Илинден како премиер на Мечкин Камен. И кога ротациите би биле само промена на локација, не би било ништо страшно, но ви велам што еднаш мислам дека се работи за различен однос од асномска кон илинденска логика, од една космополитска кон една понационалистичка логика, и во таа насока очекувам и да се одвива неговиот говор. Не сум сретнал политичар кој не сака да искористи национален празник, мислам дека ќе сака да го искористи да прати пораки на македонско етничко обединување, на еден перкос визави Грција и Бугарија и така натаму, склад со неговата политика до сега. Шефицата на државата, пак Гордана Селјановска Давкова, ја продолжува традицијата на незиниот предходник Стево Пендаровски. По обраќањето во меморијалниот центар Пелинце, ќе оди во манастирот Прохорпчински, каде што ќе ја пречека српскиот председател Александар Вучич. Од кабинетот на Селјановска веќе најавија дека таа и Вучич се договориле за заедничка посета. Во пресред на државниот празник 2 август Илинден, а во духот на добрососедските односи и заложбите за продлабочување на пријателските врски меѓу двата народи, председателката Селјановска Давкова и председателот Вучич изразија подготвеност заеднички да го посетат манастирот Свети Прохор Пчински и да ја одбележат 80 годишнината од одржувањето на првото заседание на антифашистичкото собрание на народното ослободување на Македонија. Собранискиот председател Африм Гаши пак ќе биде во Скопје. Се очекува скопската прослава повторно да се врати како што беше со години наназад кај споменикот на Методи Андонов Ченто на плоштад. Наспроти, излетот кој лани го направи поранишниот премиер Димитар Ковачевски на Кале. Делегација од влада, меѓу кои министрите навреди, ки има на сите локации, како и собранески делегации. Од дуи порачуваат дека не се очекува нивниот лидер Али Ахмети годинава да се појави на чествување на Илинден. Од сада сама пак без одговор каде нивниот новоизбран председател Венко Филипче ќе биде за Илинден.